Ќе добијат ли децата подолг летен распуст? Министерот за образование и наука Јетон Шакири најави дека за 10 дена Министерството за образование и наука ќе излезе со став. Јас како министер ќе ги предложам сите три предлози. Во истата комисија ќе биде пак вклучени тие што се, почнувајќи од униите на средношколците, но исто така и синдикатите, за да го слушаат членовите на комисијата мислење од што тие ќе го дадат за делот на почеток на учебната година и мислам дека во рок од 10 дена ќе имаме конечен став кој од предлозите ќе се прифати. Во врска со реакции за новата наставна програма по предметот македонски јазик за шесто одделение, Шакири објасни. Мислам дека до кај мене, до мојот кабинет немат стигнато реакцијата, но океј, од овој момент кога вие го најавивте тоа што е проблем, јас ќе ги повикам, но исто така во истиот состанок ќе треба да бидат присутни и претставниците од Бирото за развој на образование, како институција која го има предложено таа програма што се однесува за тој предмет. Министерот Шакири минатиот месец најави дека има идеја за промени за учебната 2023-2024 година. По ова следуваа повеќе реакции, а претседателот на СОНК смета дека треба да се размислува и за почеток на 1 октомври.